Цената на струјата за потрошувачите од првиот блок се намалува за 5,16%. За вториот блок и ефтината тарифа остануваат исти, а единствено поскапуваат третиот блок за 2,88% и четвртиот за 1,86%. Новите цени ќе важат од 1 јануари идната година, објави првиот човек на регулаторна комисија Марко Вислимовски. Со тоа што се намалува цената, а се додаваат 200 денари за пристап, во иднина ќе имаат скоро исти сметки. Ова се однесува на околу 80% од потрошувачите, кои главно се во првиот и вториот блок. Тоа доведе, уште еднаш потенцирам, до намалување на цената во првиот блок за 5,16%, цената на ефтината тарифа останува иста, цената во вториот блок исто така останува иста. Со самиот факт што имаме ефтина тарифа од 13 до 15 часот, дополнително голем број на домаќинства ќе ја префрлат потрошувачката во ефтината тарифа. Така да, тука негде ќе бидат сметките, ќе бидат негде пониски, негде исти, единствено ќе бидат повисоки кај оние кои што имаат потрошувачка нула. Од јануари се воведува и надоместок за пренос на мрежа кон сите сметки кои ќе изнесува 200 денари, што значи дека ќе го плаќаат и оние кои имаат празни станови или викендици. Првиот регулатор Бислимовски рече дека со воведувањето на ваквиот надоместок се намалува цената на мрежарината. Доколку тоа не се направило, тогаш цената на електричната енергија ќе се зголемела. Ова го потврди и министерот за економија Крешник Бектеши. На сметка на 2000 денари, ако тарифата за дистрибутивна мрежа е моментално, речиси, двојно од тоа што се платја за електрична енергија, таму има намалување од 27%. На 1000 денари намалување од 27% е 270 денари. И ако платиш до место од 200 денари, значи имаш намалување од 70 денари. Да не зборуваме за сметки што се повеќе од 1000 денари. Во врска со прилагодувањето на броилата за ефтина тарифа, беше речено дека во голем дел, односно кај 80% од потрошувачите, тие се префрлени на ефтината тарифа која е од 13 до 15 часот.